Финансиската полиција ги чешла тендерите во Штипски Исар. Проверува имало ли злоупотреба од предходното раководство. Сегашниот ВД директор Живко Тасе вели дека до сегашните проверки покажале дека се трошело прекумерно. Според набавките, еден метач месечно трошил и по 30 метли. Во рок од 9 месеци се набавени 7000 метли, вредност од 350 денари. И кога тие 7000 метли се поделат на 20 работника, испаѓа дека дури за 30 дена имат потрошено 35 метли. Значи, ако се работни часа 24, останува по метла и пол, да кажеме, на еден работник за еден ден. Но не бил само тендерот за метли. Прекумерно се трошило и за телефон и бензин. Предходното раководство на ЈП Исар, наместо да ги плаќа сметките за струја и кон приватната компанија и кон Евана, плаќале само кон едната, поради што на Евана за неколку месеци треба да му платат 1 милион денари камата. 5 милиони денари тежи и тендерот за набавка на сигурности вентили се набавиле 1000, а се вградил само еден. Друг тендер исто така, набавка на машина за пакување во пликови на фактурите кои ги добиваат граѓаните. Ова машина е исплатена 1 милион и 400, но не е во функција. Дали и за колку пари овие набавки го штетиле предпријатието ќе покаже истрагата на финансиската полиција, која проверува и други тендери. Предходниот директор на ЈП Исар Ангел Бојаджиев не одговори на барањата на телевизија 24 за коментар на обвинувањата. Инаку Штипски Исар е заглавен во долгови, должат 186 милиони денари, а имаат побарувања од 133 милиони.